Чумуликовски. Нема офсайд, Алдев, голема шанса, има ли нов гол? Алдев, вината му 2-0! Како от сумиштата. Радувајте се, драги гледачи! Слушнете го ова ехо од градскиот парк, што оди до небо! Зареме ова можно! Одново Горан Пандев, милиметарски точно, маестрално, како најголемите светски фудбалски велемајстори, успеа да го совлада Пепе Рејна. Македонија води со 2:0, 33.